Здраво, ова е 337-то издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е The Teacher's Lounge од Илкер Чатак, во кој станува збор за наставничката Карла Новак, глумена од Леони Бенеш, која одлучува да преземе нешто штом дознае дека еден од нејзините ученици е осомничен за кражба. Таа е растргната помеѓу сопствените вредности и убедувања визави системот со кој се оперира во училиштето и во таа колизија на гледишта ќе биде сведена наставничката да ги снесе последиците на нејзините одлуки. Филмот требаше одамна да го рецензирам во Видеологија, но во идентичен период се појави и American Fiction, и Dream сценарио, и овој филм, и 3 филма поред со наставници да анализирам епизода за епизода, смета дека ќе биде редундантно, па прикажувањето на големо платно во нашата држава на фестивалот Браќа Манаки беше најпогоден повод за рецензирање на овој филм. Проблемите настануваат во делото кога е пријавен грабеж во училиштето и при претрес пронајдени се пари кај Али, момче со турско потекло, кај кое парите кои се пронајдени се од сопствените родители со цел да купи видеоигра како роденденски подарок на неговиот братучет, но наставничката гневи за тоа што дискриминиране Али од страна на нејзините колеги кои се сомневаат во него и тоа покажување со прстот почнува низа обвинувања на кои им нема крај. Дознаваме дека тесна е корелацијата помеѓу префрлувањето на вината помеѓу возрастните и заемниот однос кој го имаат децата. Грабежот помеѓу најмладите е надополнет со грабеж во наставничката канцеларија, со тоа што наставничката сведочи на одземање на ситни пари од кафематот, па решава да ја постави стапицата со камера на нејзиниот лаптоп со надеж дека ќе го улови крадецот на дело, но во кадар гледаме бела кошула со ѕвезди, каква што носи крадецот, која може да ја има секој или можеби не. Филмот најдобро посведочува дека секој обвинување има своја тежина и го отпочнува третиот Њутнов закон. Интригантен е чинителот што за наставничка по екзактна наука како што е математиката дозволува брзоплето да носи заклучоци за кои нема доволен доказен материјал, кои ги прифаќа аксиоматски, за кога ќе се јави црвецот на сомнеш да започне да биде на два ума при секоја наредна одлука. Има дидактика во развидувањето на нејзиниот идеализам со механизмите на реалноста кои не го овозможуваат неговото заседавање. Во неколку сцени го покажа нејзиниот капацитет за втори шанси со оглед на тоа што не ги скрутинизира учениците и не ги предава на родителите и им дава и поправни тестови на препишувачите, ама секоја добрина си има своји граници. Училиштето е микрокосмос на светот кој ги очекува децата надвор од него кога ќе пораснат, па постоењето на ученици кои сакаат да видат како се рангирани меѓу себе е првиот чекор за компетитивноста која ќе ги роди нејзините нуспојави како што е нарцисоидноста, заедливоста и зависта, но кому му е грижа за последиците, важно е да се биде најдобар, нели, наместо да им се помогне на тие што не ги совладале задачите. Родителите се само прогласени експерти кои немаат време да посветат на нивните деца, кои ги направиле и оставиле на училиште за некој друг да се грижи за нивното однесување и воспитување. Прекрасна е повеќе смислената сцена на интервјуто за училишниот весник, која прераснува во испрашување од страна на учениците, не баре се орган на власта, кои ја атакуваат наставничката со преодредени и непотврдени конклузии, вадејќи се на новинарската кауза дека се во потрага по вистината, а се друго е пиар, кулминирајќи со масовна сцена со идентичните кошули. На крајот на денот ова е филм за затекнатоста на правдата во модерното општество, каде во право е тој што е погласен. Во филмот има предавници, протестанти, авторитети, медиуми, политичари, порота, обезбедување, криминалци, севкупната ентропија на пионите кои се потребни за да си играме општество. Во разноврсните обвинувања, учениците се служат со фрази кои ги слушнале дека во такви ситуации би ги искористиле возрастните, иако и самите не се свесни за нивното значење, како што е случајот со напоменатата цензура, штом се забрани дистрибуцијата на училишниот весник и развојот на хипотезите за барањето на виновникот за тоа што возрастните кријат факти од децата, бидејќи и самите не ја знаат нивната валидност.
Пргавоста во неколку наврати е составен дел од орудијата на непослушните ученици, особено ескалира ситуацијата со Оскар, синот на осомничениот крадец, кого наставничката го брани, без разлика на тоа што трпи физичко насилство и финансиска штета од неговото небрежно однесување, не изделка на размисла која тој смета дека е симулакром на протест и бунт. Повторно, нанесувањето штета на друго битие е казниво во секој облик, но таа лекција ниту возрастните, ниту децата сакаат да ја научат. Впечатлива е сцената на заемното вриштење, како кршач на тензијата, заемна екзалтација, која пред повеќе од 30 години беше предмет на исто така една друга училница за време на полагањето на тестот во Summer School, за да се скрши тензичниот набој, проверена формула што работи. Епилогот со разрешување на протестот на Оскар, кој одбива да се оди од училиштето Милум, си има своја естетска вредност, особено што го подигнеме нанизот на празни училници и неговото подигнување на столчето не бара е крунисан крал на трон. Но дали има некој што е во право во светот во кој секој си ја толкува стварноста како што му одговара? Вината не се признава, односно установува, секој се држи на својата страна на вистината, компрометирајќи го секое ниво од градацијата на стварноста, само за да има корист од неја, што е многу опасна практика. Колегите наставници повеќе се загрижени како се осмелила нивната колешка да снима без нивна дозвола, отколку дека има грабеж во училиштето, што значи дека ако дојде до пукање во истото тоа училиште, тие ќе се бунат на своеволната проверка за посет на оружје, што е лицемерно затоа што филмот започнува со претрес. Без разлика што ги напоменав American Fiction и Dream сценарио, единствениот заеднички именител е предавањето на знаењето од страна на протагонистите, затоа што трите филма се разликуваат на секое друго можно ниво, особено во естетскиот пристап. Светот е мал затоа што режисерката на Тони Ердман, Марен Аде, сними сличен филм кој ги тематизираше проблемите кои ги здоби исто така ентузијастичката учителка во филмот The Forest for the Trees, кој го предводи една од учителките во филмот на Чатак, глумена од Ева Лоубал, а Леони Бенеш, која ја знаеме од еден друг филм со непослушни деца, The White Ribbon, одлично го носи филмот на својот грб со затекнатоста во небрано на овој лик во распетие од фрустрации. Playground од Лаура Вандел, Клоусос, Лукас Донт и Јанг Ахмед на браќата Дарден се мои препораки да ги погледнете како младите се носат со погрешни одлуки или пак неодамна рецензираниот во видеологија Монстер од Кореједа. Во композициите на Марвин Милер може да ги наслушнеме френетичните виолини како одекнуваат после тензични сцени, во авангардна какофонија како точка по секоја емоционална наезда во филмскиот јазик, што е пресликување и надополнување на тежиштето на емоционалниот багаж низ нота. Монтажерката на Tiger Girl, Джеса Јагер, многу добро знае дека притисокот од надоаѓачките последици може да биде во нејзина полза, за да ја создаде нужната тензија за загрозување на статусот на наставничката и со таа компресија на време да се задржи вниманието на гледачот, не баре гледа напнат филм на браќата Сафди под константен стрес. Кинематограферката Џудит Кауфман слика на многу тесно платно, односно со аспект 4:3, што е соодветен за врамување на протагонистката во клаустрофобичното обкружување на училиштето, кое ретко го напуштаме, не баре сме духови во неговите тесногледи ходници, снимајќи на рака за дополнително да се мултиплицира тензичноста и потенцијалната ерупција од набојот на потиснатите емоции. Германскиот режисер со турско потекло Илкер Чатак живее и твори на релација Берлин-Хамбург-Истанбул, кој почна да режира кратки филмови во средината на 2000-тите, како што се Eskimo Frosch, Fast Fiction, Мерцал Heimat, Aida, Between Borders, Old School, Where We Are, започнувајќи ја соработката со авторот Джонатан Дункер, која ја негува до ден денес. Со неговиот дипломски филм Fidelity, за политичкиот активист кој е под закрила на фамилијата која ќе ги снесе последиците на неговата заштита, го привлече вниманието на светската јавност. Во 2017 година го режира неговиот прв долгометражен игран филм Once Upon a Time in Indian Country за турбулентниот живот на боксерот кој започнува од мазничко патешествие, прикажан на германските филмски фестивали. Во 2019 година го режира I Was, I Am, I Will Be, филмот за бракот од интерес за добивање на зелена карта за
турскиот жиголо од страна на германската пилотка, која освои неколку германски и баварски филмски награди. Неговиот сега веќе предпоследен филм е долгиот Стамбул Гарден од 2021 година, каде Јаник и Самуел имаат намера да одат во Истанбул во потрага во таткото на Самуел, кој исто така беше награден на баварските филмски награди. Во најава е неговиот нов филм Yellow Letters, во кој родителите ги губат своите работни места и се селат во Истанбул да живеат со родителите на сопругот. Така што Чатак во неговите филмови ја впрегнува релацијата Турција-Германија, дали преку физичката дистанца на географско рамниште, која вклучува некаква преселба или пак колизија на ликови кои доаѓаат од двете различни култури, кои неретко ги врзува љубов или омраза, како заеднички именител помеѓу ликовите од различна провениенција. Секако дека сите изведби на младите актери не се на идентично професионално ниво и не треба да бидат за да не се загуби автентичната нишка на делото, но лимитацијата на приказот на ликовите исклучиво во училишната средина крати од потенцијалот за слоевита надградба на нив во нивните домови, затоа што не се наставниците родители на учениците. Филмот имаше својата премиера на домашен терен на Берлинале, каде доби 2 признанија, беше награден на фестивалите во Palm Springs и Ваљадолид и прикажан во Торонто, EFI Чикаго, Монтклер, Загреб, Стокхолм и на браќа Манаки од Битола. Арте го копродуцираат, Сони го дистрибуираат филмот, кој беше германски представник на Оскарите, кој успеа да дојде до номинација за интернационален Оскар. Тензичен филм во кој секое недокажано обвинување раѓа потенцијални проблеми кај возрастните, кои се пресликуваат помеѓу учениците. Вистината е отсутна на часот за меѓусебна толеранција и почит. Ако морам да го евалуирам, тогаш The Teacher's Lounge од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 337-то издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуалната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!